Ци, добре дојдовте во телевизија Нова. Ви благодарам што се одзвавте на нашата покана. Ете да направиме една анализа и да посетиме на настаните во парламентот. Благодарам на поканата и секогаш сум радосна кога ме каните во телевизија Нова. Ве најавив како поранешен пратеник, особено затоа што сакам да подискутираме за случувањата кои во четвртокот ги вознемирија граѓаните. Се случи една немила слика, еден немил настан во законодавниот дом. Неколку дена потоа можевме да ги слушнеме партиските ставови. Денеска веќе продолжуваат протестите на иницијативата за заедничка Македонија. Како гледате на овие случувања? Паметите ли вие додека бевте пратеник на ваков скандалозен настан? Знаете како, најнапред морам како поранешен пратеник и пред се одговорен пратеник, но и директор на еден важен државен орган во моментов, тоа е Комисијата за односи со верски заедници и религиозни групи, да кажам дека секако вид на насилство, на агресија, предизвикана врз пратениците, што го видовме, го осудувам длабоко, со оглед на тоа што се уште сочувствувам и со повредените, и со народот кој влезе внатре, беше многу повреден. Има мноштво на луѓе кои од страф, од жал, се немаат пријавено во клиничкиот центар или во градската болница, но катадневно комуницирам со луѓе кои велат дека ниту биле во некаква политичка партија, доку биле граѓани кои 61 ден буквално одеа со граѓанската асоциација за заедничка Македонија и тие се исто така удрени, се тепани, но стравуваа да се пријава. Значи, таа бројка е многу голема. Уште еднаш искрено жалам за настаните, но би сакала да препорачам дека сушност да рефрешираме малку наназад, дека ова што се случи во собранието на Црниот четврток е всушност се она што се случи и првиот ден со државниот удар од страна на Верушевски, кога најави дека со бомбите ќе се случи државен удар и тоа беше првиот државен удар во Македонија. Значи, ние сиве овие три години практично живееме под туторство на државните удари на Верушевски, на Социјалдемократскиот сојуз, на Зоран Заев, со Тиранската платформа, со обележување и со печат на Тиранската платформа заверена во Албанија, потврдена во Косово. Така што мислам дека вперувањето на пиштол во собствениот народ, на оној народ кој со сила и со срце ја бранеше Република Македонија и беа против Тиранската платформа, се случи во оној миг кога она сценарио кое мислам дека е, би рекла дека е најсовршеното сценарио, дека ни еден режисер во моментов во театрите ниту на било кој филм такво добро сценарио не може да размисли. Значи, сценарио во кое вие во 14 часот би можели или во 13 часот да го повикате. Значи, седницата си тече, така? Вие немате председател на собрание кој може да ја прекине седницата или да кажеме да закаже нова точка, која е спротивно на деловникот на собранието, а спротивно се разбира и на уставот. Се чека мноштво на народот кој е веќе запаливо од реториката на Социјалдемократскиот сојуз кој катадневно вика дека се тоа ѓубриња, стока, луѓе кои се политички платеници, пијаници и така натаму, луѓе кои доаѓаат како резултат на одредена политичка партија, со се што е погрдно затоа што се патриоти и си ја сакаат држава. Значи, сценариото оди до такво совршенство. Харадинај гледаме дека во моментот не го предаваат, значи, ослободен и така натаму. Призвуците кои ние катадневно ги имавме од страна на албанските политичари, косовските политичари и така натаму, особено од Месила Дода, сето тоа, толку многу ја вжешти целата атмосфера да во еден момент мислам дека цел оној повик на Зоран Заев и на Социјалдемократскиот сојуз и на Петре Шилегов дека ќе има брзо собрание, ќе се има председател на собрание, ја вжештуваше масата која нормално од патриотски, од родолјубиви причини си ја бранеше татковината и катадневно излегуваше на мирни протести. Верувајте, за разлика од шараната револуција, јас неколку пати одев и мнозина од старите жени ми велеа дека доаѓаат од срам. Во еден момент кога една од старите жени ми рече дека доаѓа од срам, се подзамислив каков е тој срам. Срамот кој што ни го нагрдија да ја немаме Република Македонија. Кога вам постојано ќе ви кажат дека ја немате Македонија, дека таа е или Рида, дека има Балкан, дека има Тиранска платформа или платформа од Тирана за која сметам дека тоа треба да го употребуваме, во која треба да ви се смени името, идентитетот, грбот, знамето и така натаму, химната. Се што значи збогум на Република Македонија, збогум на Декларацијата за независна Македонија, збогум на државата Македонија и на сите предци кои ги дадоа своите животи. Така што пукањето, рафалот на полицаецот, предводен од Зоран Заев,
пукај според процедура, во која ние никаде немаме процедура дека може било кој телохранител да влезе со огнено оружје. Внимавајте, она што е многу значено, а сакам да упатам до македонскиот народ, ни еден од луѓето не беше вооружен, ни еден од луѓето не носеа стапови, палки, оружје или било какви реквизити со кои можеа да наштетат. Значи, тој народ, предпоставувам преку социјалните мрежи, идентификува дека беше избран нелегитимно Талат Џафери. Пукањето во мигот кога тој народ влезе беше само, како би рекла, контрамомент за да они тргнат и да направат нешто за кое после навистина цела држава жалеше. Оно што сакам да го кажам е дека се знае во деловникот на Република Македонија член 63 од Уставот и особено кој тој член од 63 од Уставот кој е најточен, би рекла, најпрецизен, а потврден со членот 24 од деловникот на работата на Собранието, се знае кој го свикува Собранието. Председателот, председавачот на Собранието, во случајот господинот Трајко Велјановски. Значи, внимавајте, он ја вика седницата која трае и која треба да трае се до оној момент додека не ги исцрпат сите луѓе кои, нели, знаеме дека беа пријавени, нели, под давањето на точката комисија за избор и именување, се пријавуваат луѓето во рок од една минута. Се до исцрпување. Јас сум била пратеник, точно знам, и сега ќе ви кажам една од работите која многумина, предпоставувам, ја знаат, но малкумина се присетуваат дека во 2007 година, крајот на седмата или така беше, значи на крајот на седмата година, токму заради проблемите во деловничките процедури, ми се чини дека во Лондон беа појдени дел од опозицијата и дел од позицијата, од СДСМ и од ВМРО-ДПМНЕ, да го стегнат деловникот. Од вакви причини. Дека деловникот, работата на Собранието, практично и процедуралните акти кои ние ги добиваме членови од Уставот, токму можеме да ги исцрпиме само преку деловникот за работата на Собранието. И кога вие го имате тој член 24 кој го крепи, членот 63 во кој дециден е председателот на Собранието и тоа точно сценарио има, затоа им упишуваат сценарио во кој он ке рече ја започнувам седницата, има ли за збор, се исцрпеа ли, преминувам на другата точка која значеше председател на Собранието. Бидејќи не се случи, се случи во 18 часот, нормално е дека таа огромна маса од народ, кој 61 ден миролјубливо се ја бранеше татковината, беше логично да влезе. И ние тоа сценарио, ако добро се сеќавате, мнозина од колумнистите го најавува. Ајде да се подсетиме. Фрачковски идеологот на СДСМ велеше удрете со стапот по луѓето од Заедничка Македонија, не чекајте. Така правеше апел до господинот Заев. Понатаму да се сетиме на професорката Поп Симонова, која постојано и пишуваше, мислам дека колумната и се викаше потруди се или нели во тој смисол потруди се Заев, влези Заев со тебе сме и така натаму, практично Поп Симонова го направи идеално сценаријето кое што понатаму Заев и Социјалдемократскиот сојуз го исценираа во крвавиот четврток. Вие подсетувате на предупредувачките пораки, на апелите, на се тоа што се случуваше. Можеш ли да се превенира и да се спречи ваков упад во парламентот? Да, ако немаше такво сценарио, да во 18 часот, согласно член 78, значи, таму имате во членот 78 од деловникот на Собранието, имате точно зацртано дека додека не се исцрпи последниот говорник, тогаш председателот на Собранието ја затвара седницата, членот 80 став 2 и членот 80 став 5, во кое, кога ќе ја затвори седницата по исцрпувањето, има право да премине на четвртата точка, а тоа е избор на председател. Што значи дека, ми се чини дека заминувањето на делот пратениците на БЕСА, гледаме дека таму не беа пратениците од ДПА, ние гледаме дека таму немаше микрофони со кои можеме да ја забележиме каква беше реториката на пратениците, колку луѓе беа таму, кои стенограми се напишани. Таа одлука е нелегитимна, бидејќи не го знаеме бројот на... И нешто друго е, да се вратиме наназад кога се бираше Љубиша Георгиевски. Јас сега се присетувам доцна на полноќ, Игор Ивановски или не знам кој друг, или Цветанка беше, Иванова, се присетувам на мигот кога рече нема биографија за Љубиша Георгиевски. И јас во тој момент се приснели, знам дека што све работел Љубиша Георгиевски, нели? И во еден момент излегувам на седницата на Собранието, значи се носеше и биографија. Согласно деловникот, вие имате право 6, 10, колку ќе имате, по азбучен ред,
да ги ставите избор за председател, значи ако ВМРО-ДПМН имаше свој кандидат за председател, така ако имаше БЕСА или ако имаше ДУИ така натаму. Значи сакам да кажам дека согласно деловникот имаат право повеќе пратеници или комисијата за избор и именување или вкупно 20 пратеници да дадат легитимитет, односно да дадат избор за еден председател на собрање. Ништо тоа не се направи. Значи, некаде на кјоше, како кога сме биле деца, како велевме, немој да играш со иле, почистички, со саботажа, немој да играш нефер, буквално застанато. Ја ве убедувам дека Ферид Мухич не го познава добро деловникот, ама Мисовски го знае, го викна ко председавачот, така, Мисовски на најбезобразен и најбрутален начин, не ги преброја гласовите. Вие гледаме на снимката дека он не ги број гласовите, тамо немате секретарки две, најмалку две, кошто ќе го знаат точниот број на пратеници, да ја затвори седницата, да побара збор нашите пратеници во тој момент, ја пее ја химната. Е, нешто што ми остави силен впечаток е кој е за, нели изговара Мисовски, прва која крена раката беше Радмила Шекеринска и потаму понатаму одеа другите. И сакам да кажам дека во тој момент, согласно сите, повторно велам, согласно сите околности кои што се случува, а се случуваше доаѓање на државниот секретар, заменик државниот секретар за Европа и Евроазија, господинот И, значи не ослободувањето на Рамуш Харадинај, повикот предходно на Месила дода дека како и да или Ридак има свој председател на собранието и така натаму, мислам дека ова беше всушност почеток на легализацијата на ветеното, на уцената на господинот Заев за тиранската платформа. Тоа народот не можеше да го издржи. Значи немаше, како да речам, бели дробови за тоа да го восприема. Знаете, тоа се луѓе со емоции. Таму имаше луѓе кои мноштво од народот беа дел од Социјалдемократскиот сојуз, беа поранешни членови на Социјалдемократскиот сојуз, беа луѓе граѓани од 50, 60, 70, 80 години. Таму имаше една жена која ова која буквално кога ми го втури тоа во увото дека од срам доаѓа за Македонија, не можев да ја издржам, вика ја издржав првата светска војна родителите, втората светска војна, бегалската криза, ги издржав егејците кога бега, што понатаму да издржам. И ќе умрам се до оној ден, додека не ја видам Македонија исправена со свитер. Така што, играње со емоции и со народ не можете. Секогаш кога ќе ви се случува, кога ќе си поиграте со состениот народ, ќе си поиграте и тој ќе ви врати на ист начин, на кој он, на начинот на кој он чувствува за собствената татковина. Оти мислам дека чувството на и љубовта кон татковината е подеднакво исто чувство како кога си го сакате собственото дете. Вашиот став го делат и од аналитичарите кои што ги консултираше телевизија Нова. Михајло Маневски, поранешниот министер за правда, вели од како пукаа во собранието на Македонија и на народот му вперија пиштол, Зоран Заев и СДСМ удрија по народот. Народот мора да биде казнет за да се спасат тие како најголеми виновници, подсетува Маневски. За професорката Каракамишева се додека Тала Џафери не е избрана стандардниот и вообичаен начин за избор на председател со почитување на сите действија и фази, тој не смее да се представува, ниту пак да извршува надлежности како официален председател на собранието. Јана Сифовска ги пренесува експертските ставови, да го слушнеме незиниот прилог. Се додека Тала Џафери не е избран на стандардниот и вообичаен начин за избор на председател, со почитување на сите действија и фази, тој не смее да се представува ниту да извршува надлежности како официален председател на собранието, вели универзитетската професорка Тања Каракамишева. Според неа, Џафери сега може да биде само координатор на пратеничката група на ДУИ, но не може да се представува дека е председател на собранието. Ако сака да биде избран за официален председател, тој треба да инсистира на почитување на демократските процедури. Каракамишева е децидна дека обидот за избор на Тала Џафери е нелегален и се прекршени јасно дефинирани членови од Уставот, Деловникот и Законот за собранија. При неговиот така наречен избор се повредени 4 члена од Уставот, член 7 или амандман 5, член 8 став 1 алинеа 3, член 51 став 2 и член 63 став 1. Целосно се суспендирани од примена 14 члена од Деловникот на Собранието на Република Македонија. И повредени се 4 члена од Законот за Собранието на Република Македонија, член 32 став 1 и 5, член 23, член 37 и член 39.
Поранешниот министер за правда Михајло Маневски за Дневник вели дека откако пукаа во собранието на Македонија и на народот му вперија пиштол, Зоран Заев и СДСМ удрија по народот силно и со сите средства. Народот мора да биде казна за да се спасат тие како неголеми виновници, смета Маневски. Немојте да го мачите народот, тој не е виновен за ништо. Многу се лаже секој што мисли дека народот така лесно ќе го скрши. Народот и натаму ќе остане единствен на браникот на државата и нема да подклекне под никакви притисоци. Особено апелирам до јавните обвинители да не подпаднат под влијание и да не подклекнат под огромните притисоци на провокатурите и сценаристите, што е изведоа оваа лакрдија за избор на председател и на притисоците од странство. И поранешниот амбасадор Исто Никовски дециден дека обидот за избор на Талат Џафери за председател на собранието е нелегитимен, со целосно прекршување на уставот и законите. Член 63 од уставот вели: Конститутивната седница ја свикува председателот на собранието на претходниот состав, разбирате. Тоа го потврдува и деловникот на собранието, што значи дека сите тие дискусии, сеќаваме сите дека кога почна конститутивната седница, кој да биде председавач. Да, и сака да биде Највозрастниот така натака, видите. И уставот и тоа кажува дека е тоа претходниот председавач. Значи се правеше повторно еден обид за државен удар, разбирате. Так. И после тоа кога веќе конститутивната седница започнува, член 9 вели дека доколку првата седница собранието не ја свика председавачот од на заминување, ја свика, према тоа и уставот и тоа се исполнува. И член 20, односно член 22 вели дека кандидат за председател на собранието може да предлага комисијата за прашање на изборите и именувањето од најмалку 20 патерници. Значи има право не само еден кандидат, повеќе кандидати. И 23 тоа го елаборира на кој начин се бидат кандидати и 24 е клучниот кој вели: согласањето за избор на председател на собранието раководи председавачот. Председавачот беше тоа Велјановски. Никовски додава дека СДСМ ќе се обидат да направат се на мала врата, а најголема опасност представува новата влада да биде направена повторно на насилен начин без мандат. Така е, почитувани, вие сте со телевизија Нова. Председателката на Комисијата за односи помеѓу верските заедници Валентина Божиновска е со мене во студиото на телевизија Нова. Божиновска, можевме да ги слушнеме и ставовите на дипломатот Никовски, но и на професорката Каракамишева и подсетувањето на екс-министерот за правда Михајло Маневски. Ве прашувам како прв човек на оваа комисија, како ќе се стишаат тензиите и како ќе се смири целава политичка состојба? Знаеме дека имаме и представници од меѓународната заедница, доаѓаат и олеснувачи, но сепак веројатно кризата и сите случувања, решение треба да најдеме ние сами во нашата Македонија. Така е, кога ја правевме независна Македонија, никој од нас не можеше да верува дека може до вакво нешто да се случи. Она што деновиве го читам од господинот Маневски, поранишниот министр за правда, ќе каже 18 пати за членство во НАТО. 9 пати сме на прагот за кандидатски статус за Европа. Сакам да кажам дека сето тоа било работа. Сериозна работа. Без разлика, сега нема да говорам дали тоа било работа на ВМРО, ДПМН или на СДСМ, но секогаш сме сакале Македонија да ја видиме во големата европска држава и сме го сонувале тој сон заедно. Така што мислам дека во овој момент ова пучистичко однесување, ова квислиншко однесување, ова однесување на саботажа од страна на Социјалдемократскиот сојуз, не кон ВМРО-ДПМН. Не, оти постојано велат ВМРО-ДПМН терористи, ВМРО-ДПМН вакви, ВМРО-ДПМН, не кон собствениот народ, не е во ред. Значи порачувам дека Талат Џафери не може да биде председател на собрание. Не можете во едно кјоше да изберете председател на држава. Не можете во еден агол од собранието, особено повторувам, затоа што како пратеник во собранието, токму во Англија отидува мноштво на пратеници од опозицијата и од позицијата тогаш, за да го направат деловникот врв на она што значи уставно однесување и уставен порадок. Значи, ние имаме еден од најдобрите деловници за работата на собранието. Што значи, дека се она што на времето ни го правеше Талат Џафери,
кога го носевме законот за бранители, за правата на бранителите, зборување по 8 часа, молчење по 8 часа, 10 дена молчење, 8 дена, 15.500 амандмани, он точно знае. Иако добро се сеќавам претеничката Цветанка Иванова, секое наше излегување, она ке речеше, има право господинот Тала Џефери да зборува. Значи, секое поминување на друга точка, тоа беше уривање на уставот и на деловникот на собранието. Што значи дека наеднаш истата таа гарнитура гледаме дека може. Прво од што треба да тргнеме е она што денеска ги гледам претениците на ВМРО ДПМНЕ, реафирмирање на ставовите од уставот и на деловникот. Тала Џафери е нелегитимно избран. Се согласувам со професорката Каракамишева, тој може да биде пратеник или може да биде координатор на неговата пратеничка група ДУИ. И да не заборавиме дека не случајно е избран сценариото на СДСМ и на Зоран Заев на 27 април. Тоа е ден кога веднаш после тоа Вејце ние ја чествуваме не знам која годишнина од масакрот на Вејце, кога наши млади деца 16 изгина. Но не заборавајте дека после 28 од командант од Тетовскиот гарнизон, господинот Тала Џафери замина како командант на она, неговото познато име командант Форина. И затоа велам, како можеше Радмила Шекеринска да ја крене раката да не се присети на Вејци на Карпала. Сметам лично дека оваа гарнитура на луѓе ќе одат во било која канцеларија или може би во просториите на МАНУ и ќе се дрзнат да направат нелегитимна влада. Они го немаат печатот на собранието, меморандумот, они нема да може да направат подпис во централниот регистар, или ние знаеме секој директор, председател на комисија на собрание треба да има во централниот регистар свој подпис. Таа одлука е нелегитимна и не може да излезе во службениот весник на Република Македонија, која сите одлуки ги има легитимни на ниво на собрание и на влада. Така што мислам дека онаму што ќе одат понатаму ќе биде разгневување на македонскиот народ и како што кажа Петре Шилегов, ќе одат на правење на влада, веројатно во некое друго ќоше, во некоја друга канцеларија, повторно нелегитимна. Нам ни останува да си ги чуваме институциите, да им порачаме на сите институции, на обвинителството и на судовите, да не удираат врз граѓаните, никој од Социјалдемократскиот сојуз да не се дрзне да им праќа пораки за насилие или за заплашување од делот на луѓето од Заедничка Македонија, на народот, да не излегуваат и така натаму. Лично сметам дека ова реафирмирање на како стратегија на ВМРО-ДПМНЕ е многу значајна и лично сметам дека во оној момент, додека не се сета дека треба да седнат на лидерска средба, кај председателот, кој согласно уставот е единствен кој може да го даде мандатот, и тоа е легитимен услов за продолжување на политиката во Република Македонија. Друго, се ке значи нели паралелен систем, паралелно однесување. И мислам дека Зоран Заев треба да се одважи да побара прием кај председателот, сите политички групи, сите политички партии да седнат, за да видиме кои се чекорите за понатаму. Тиранската платформа не може да помине во Република Македонија. Не може да помине во најмал дел ова што сега се случи и само ќе го разјари македонскиот народ, македонското население и сите граѓани во Република Македонија. Да не говорам за малцинствата, за бошњаците, за ромите и така натаму, кои гледаме дека сиве денови седат и се чувствуваат, ми се чини дека они се чувствуваат најлошо во оваа атмосфера. Потребен е диалог, потребно е тргање на вжештените глави, онаму каде што е потребна мисла и разум, мислам дека ќе биде кабинетот на председателот на државата. И затоа повикувам пред се на лидерска средба за се понатаму што ќе значи политички чекор за зачувување пред се на Република Македонија за незиниот суверенитет и интегритет. Така е, шефот на државата Ѓорги Иванов повика на разум и ги повика лидерите на парламентарните партии да седнат на заедничка маса и заеднички да стават крај на оваа долгогодишна, веќе повеќе од 3 години политичка криза. Госпоѓа Божиновска, за сега ви благодарам, но и ве поканувам да останете во студиото на телевизија Нова заеднички и одблиску да можеме да ги прокоментираме протестите кои што се случуваат на иницијативниот одбор на Заедничка Македонија. Почитувани, вам тука ќе ви се заблагодарам, но ќе ве поканам да останете со телевизија Нова. Во живо го пренесуваме протестот, но продолжуваме и со бумбарната Нова. Гледајте не.